Сончево време, полн стадион и интересен дуел помеѓу Штипска Брегалница и Скопски Вардар на стадионот Никола Мантов во Кочани. Атмосферата ги потсети повозрасните љубители на фудбалот од Кочани на времињата кога трибините беа претесни да ги примат сите навивачи на Осогово во неговите најуспешни години. Поради реновирањето на стадионот во Штип, Брегалница натпреварот од петото коло во Првата фудбалска лига на Македонија против Скопски Вардар го одигра во Кочани. Дуелот привлече близу 3000 публика од Штип, Кочани и други градови во регионот, што беше предуслов за убава фудбалска претстава. За жал, вардарци за половина час ги разрешија сите дилеми околу победникот на оваа средба, победувајќи прво во 5-та минута со голот на Блажевски и потврдувајќи го водството со вториот гол во 25-та минута, кој е дело на најдобриот поединец Фелипе Рибеиро. И сето тоа надмоќно, рутинирано, покажувајќи разлика во класа. Брегалница од време на време се обидуваше да направи нешто повеќе, но освен две-три полушанси, штипјани не успеа да го направат натпреварот резултатски неизвесен и возбудлив. Во секој случај, прволигашката средба ги разбранува духовите меѓу кочанската фудбалска јавност, која е гладна за големи фудбалски претстави.